оние наметнаат тезата дека ние, јавноста, новинарите, опозицијата, дека никој не смее да ги обвини дека они имаат удел во вината за трагедијата која што се случи во Кочани. Да имате, дечки. Не може да немате. Тој објект таа вечер работел без никаков документ, целосно на диво. Вие сте биле свесни дека тој објект работи, затоа што во него сте испратиле полициски службеници да вршат контрола. Но не сте биле доволно свесни и не сте размислиле доволно за да проверите дали тој објект воопшто таа вечер смее да работи. И како може да не сте виновни? Како може власта која што треба да им ја гарантира безбедноста на граѓаните не го проверила тоа? Како може вие да не сте виновни? Како може премиерот да не биде виновен за трагедијата во Кочани, која тоа е човекот кој што по вертикална одговорност ги именува сите надоле под него? Знаеме кој одлучува кој ќе биде началник Штип, знаеме кој одлучува кој ќе биде началник во Кочани со чиф амине. Све знаеме. Да, сметаме дека имате вина, затоа што е реално тоа. Тоа не е имагинарно, тоа не е собирање на политички поени или затоа што некој има некаква пизма кон Кристијан Мицкоски. Си бил на власт во тој момент. Си управувал со животите на луѓето во оваа држава. Имаш апсолутна власт. Не можеш да немаш вина. Ти си го стел градоначалникот на Кочани. Кој да биде? Го изгласале луѓе, тој бил од твојата партија. Значи по секоја можна основа ти си виновен. Политичка е твојата одговорност и морална. Не е кривична. Ама си се наметна еден став дека ние треба тука у случајов со Кочани со ветерници се бориме. Сите се криви и никој не е крив. Крив е системот, крив е овој, крив е овој.